Može. Почитувани гости, почитуван ректоре Боев, колеги професори, представници од индустријата и од државните институции, колеги инженери кои сте сршта на оваа индустрија, оваа година мене ми припадна честа да го отворам традиционалното советување Подекс Повекс по 10-ти пат, организирано од Сојузот на рударски и геолошки инженери на Република Македонија, а кој од година во година станува се помасовен и релевантен форум на кој може да се дискутираат речи си сите, а пред се практично се искуства од оваа индустрија. Оваа година, мора да признаеме, се среќаваме во едно малку поинакво светло, во кое не само кај нас, туку во светски рамки, ова индустријска гранка од двигател на обштествениот развој се презентира во јавноста како архаична и за еднината непотребна индустрија која само загадува. Но, доколку нешто фундаментално не се промени и не се вратиме во камената ера, тоа не може да биде точно. И доволно е да погледнеме околу нас, бидејќи причината за постојање на рударството не се рударите, туку потребата од минерали во секојдневниот живот. Речи си се, околу нас, енергијата, нашите домови, возила, бројните предмети кои се секојдневно се користат, уредите во болниците, продавниците, уредите кои што не овозможуваат здравје, убавина, комфорт, безбедност, се направени или потекнуваат од минералите. И потребата од нив континуирано ќе расте со растот на жителите и растот на квалитетот на нивниот живот. Карактеристичен пример е зелената енергија, односно транзицијата кон зелената енергија, во која може би ќе се намали потрошувачката на фосилни горива, но ќе се зголеми потрошувачката на металите. Доволно е да погледнеме дека на едно електрично возило му требаат 5 пати повеќе бакар, отколку на едно возило со моторно внатрешно согорување. Ако ги додадеме и другите метали, како што се литиум, ниобиум и многу други ретки метали, сликата е повеќе од јасна. А се што не може да биде одгледано, мора да го ископаме. Секако, за современото општество, ќе биде прифатливо само доколку обезбедувањето на овие минерали биде безбедно и за луѓето кои што работат во индустријата и за животната средина околу нашите рударски капацитети. А примерите на неетичко искористување на работната сила или неконтролирано загадување се нешто против кое сите треба да се бориме. И тоа современата индустрија и во светски рамки и кај нас веќе го прави. Сликата за индустријата полека се менува. Например, Европската комисија потребата од минерали ја изразува преку посебно внимание и потребата од одржлива рударска индустрија преку формирање на една посебна иницијатива Raw Materials Initiative или иницијатива за суровини, па земјите со ресурси како што се Финска, Шведска, Норвешка, Португалија или традиционално рударската Шпанија веќе интензивно отвараат нови концесии или се враќаат на предходно запоставените. Од друга страна, државите кои што имаат помалку ресурси поради нивното искористување, како што се Германија или Франција, имаат формирано посебни институции директно од владите кои што треба заедно со другите држави на европско тло на квалитетен и безбеден начин да обезбедат редовно и одржливо снабдување со минералните ресурси потребни за нивните индустрии. Очигледно на нашите генерации паѓа товарот ние тоа да го возможиме и во Македонија, која како мала земја е исправена пред предизвикот ефикасно и безбедно да ги искористи своите ресурси. И како што кажал еден од последните 5 добри императори во Рим, Марко Аурели, ако побараме длабоко во себе, сигурно ќе најдеме сила да се промениме. Вакви промени во последните години се случуваат и кај нас. Рударската индустрија во Македонија останува еден од највиталните делови на општеството, со бројни позитивни примери и објекти кои имаат одлични безбедностни и еколошки перформанси. А ние како фела треба да ги истакнеме и поддржиме во нивната промоција и унапредување и сите заеднички да ја смениме
негативната перцепција и да покажеме дека сепак оваа индустрија на еднината, која длабоко во еднината ќе биде есенцијална за човековиот развој и за развојот на нашата држава. Не без потреба првите доселеници на Марс ќе бидат меѓу првите доселеници на Марс ќе бидат и експерти од рударство и геологија затоа што им се потребни ресурси за да го изградиме новото општество на некоја друга планета. Ви посакувам успешна работа и пријатен престој во убавиот Охрид и го повикувам ректорот Бојев да се обрати и да го поздрави со вас.